Во рамките на седмото коло во Првата фудбалска лига за жени во Кочани, ЖФК Кочани и Прилеп одиграа 3:3 и ги поделија бодовите. Натпреварот беше интересен за следење поради резултатската неизвесност и пресвртите, иако на крајот се заврши мирољубиво. За одбележување е евроголот на Станкица Атанасова, која од слободен удар од 20-тина метри биеше прецизно во стилот на големите фудбалски мајстори. Во Дојран, Драгон го изненади домаќинот Спортски центар Истатов, победувајќи го со 2:1 и најави дека ќе биде најсериозниот кандидат за шампионската титула и во ова првенство. Резултати од седмото коло: Кочани Прилеп 3:3, Каменица Саса Љуботен 10:0, Тетово Тиверија 3:2, Спортски центар Истатов Драгон 2:1, Плачковица Борец 1:3, Атлетико Ас Јунајтед 0:6 и Речица Топ Гол 1:1.